на Штип. Ние разговараме што ни доаѓаат од другите општини, тоа традиционално. Со нас е Владко Шишковски од Прилеп. Господин Шишковски, дали прв учествувате? Не, учествуваме многу години. Уште порано, од кога се организираше овој сајм. Што нуди вашиот штанд? Па сите пчелини производи. Матичен меч, полен, прополис, мед, практично сите пчелини производи или се што ни произведува самата пчела. Така, бидејќи велите дека сте традиционален гостин и учесник на овој сајм на мед, што говори вашето искуство? Дали расте интересот или е тука некаде? Па со оглед на тоа дека доста луѓе се иселија, за тие што остана интересот се уште постои. Така, разговараме и со организаторот на деновите, односно сајмот на медот, Горан. Горан Миловски, односно пчеларство Миловски. Така, со кои се проблеми актуелни се судираат пчеларите, производителите на мед? Па најголем проблем прво од ние климатските промени, бидејќи знаеме сите дека со климатските промени најмногу осеќаат инсектите, односно пчелите. Друг голем проблем што го имаме ние со пчеларите е со фалсификатот мед, односно со фабрикуваниот мед, кој се повеќе и повеќе е застапен меѓу продавачите, односно на зелените пазари. Многу често има медови кои немаат етикета, кои не се декларирани, а се кажуваат како медови и така. Така, што барате од државата, од надлежните, од ресорното министерство? Пред се прво, дали се исплатени субвенции? Па сега за ова година се уште не се исплатени субвенциите, ланските тие што имаме повеќе од 50 пчели, ги исплатија пред еден месец тие 200 денари како додаток, а новите субвенции се уште не се исплатени. Да, и кога ќе би се сретнале тет-а-тет со министерот, кои први проблеми би ги изнеле, односно кои се приоритетните за да може и ресорното министерство да најде решение? Па најприоритетен прво што ќе предложиме е да почне малку инспекцијата да работи, односно Агенција за храна и ветеринарство за фабрикуваниот мед, да се декларира, да се знае, да има најпрво етикета, бараме со АХВ бројче, со РБО бројче, со се што е потребно, па после натаму ќе се испитуваат другите работи. Ние тоа прво како барање, бидејќи што повеќе зема замав фабрикуваниот мед, оригиналната мед се намалува, односно интересот на пчеларите се повише и повише се намалува. Не заобиколно е секако прашањето актуелната криза која што е предизвикана од кризата во заливот. Дали вас ве погодува како производител? Па нас како производители не погодува, ама не е пресудно, бидејќи само тоа нас не погодува како само со нафтата, бидејќи пчелите не ни се во дворот, мора да одиме сигурно надвор од населени места по 20-30, па некојши по 100 километра. Так. И сега секако дека не погодува кризата. Да, што сега да се навратиме на манифестацијата, таа се одржува денеска и утре, што се може граѓаните прво да видат и потем да купат и како се движат нормално цените? Па граѓаните можат да купат сите природни пчелни производи, мед, полен, прополис, матичен млеч, мешевини со матичен мед и со мед и така натаму. Актуелните цени се 600 денари на медот, 1500 е килото полен и така натаму. Разговаравме со господин Шишковски од Прилеп, меѓутоа имаме ли и други Имаме изложувачи исто со беровски мед, имаме изложувачи од Пробиштив. Така, имаме и од Кратово изложувачи. Така, денеска започнавте, до кога ќе биде и утре кога? Сигурно ќе биде уште утре, па ќе видиме за натаму. Ние 2 дена не се сигурни. Да, меѓутоа до кога тука ќе бидат штандовите? До пладне или како? До кај 5-6 саатот. Не сме сигурни, има 5-6 саат. Ќе се договориме да видиме како е со времето, да не биде многу ладно. Така. Благодарам, почитувани гледачи, ете видовте. Значи имате доволно време да дојдете тука на градското шеталиште тука во Штип, бившата едносмерна или Ванчо Прке, да ги погледнете штандовите, затоа што навистина има најразноразни видови на производи од мед, мислам не само мед, туку и пчелни производи. А секако дека она што луѓето најмногу ги интересира е цената на медот. Ја слушнавте пред малку, неговиот вкус, автентичност и гаранција дека е домашно производство со кое одат сите негови атрибути. Но не секогаш е така, бидејќи пропусти има безброј. Ризикот да се соочат со неквалитет имитација е огромен. Овој саем нуди гаранција дека медот е токму тој
што го барате, односно што ви е потребен не само во исхраната, туку и за вашето здравје. Веќе со другите детали во наредните наши рапорти.